Јована Трајчевска од ресен со целосно оштеден вид, но тоа не ја прави да биде поразлична од незините врсници. Мултиталентот кој го поседува е многу поголем од хендикепот. Го сакаш ли пијаното? Да, и тоа многу. Уште од кога сум имала 5 години, или 4 така нешто, најомилени инструменти ми биле гитарата и пијаното. Па на музичко, кога сум почнала уште од прво деление, тоа уште го памтам, наставничката, нели, учевме тогаш песнички, наставничката свиреше пијано, а јас пев тивко само за да го слушам пијано. И тогаш, затоа мене наставничката малко ми викаше. Многу некако милозвучен звук ми испушта, некогаш и самата си компонирам на него, што и да слушам некоја песна, ако ми се допани, ќе се потрудам да ја отсвирам со пеење на нотите некако, како пример, на, на, на. И така ќе ги најдам според мојот глас, така ќе ги најдам и нотите. Јована покрај пијаното е голем љубител и на пишаниот збор. Досега има добиено и голем број на награди при своите настапи во училиштето или концерти. Не чувствува трема. Ни најмалку, затоа што сум настапувала најпрво на приредби во училиштето на патронати, па потоа сум настапувала со пеење на Бифест и така таа трема сум ја поминала. Сакам да бидам една од познатите. И тоа не е се што може да кажеме за Јована од ресен. Таа одлично игра и шах. Првак сум на Балканот на слепи лица, имам пехар за прво место. Незиното семејство, повозрастната сестра, помалиот брат, мајката и таткото се горди на успесите на Јована. Родителите задоволни коментираат дека трите деца посетуваат одреден специфичен талент. Јована како дете со хендикеп, уште како мала, значи заради тешка болест го изгуби видот. И е запишана во Државното училиште за деца и младинци со оштетен вид Димитар Влахов во Скопје. Јас и помакам за се и цел ден сме заедно, нема кога не сме, само кога таа е на училиште. И помакам за се што не може таа да направи и се сложуваме во се. Па тета да кажам, ми е учителка и ме учи пијано. Јована е член и во Сдруженијето Мобилност, каде се отворија нови хоризонти. Таа настапува на многу концерти, а со посебно внимание вели незините тајни и понатаму ќе ги споделува со незините бројни домашни миленици. Во моето срце имам една болка врела. Болка која не е цела. Сакам гулаб да имам. Коју да ми го подари, од секого ќе го примам. Ако е женско мица, ќе го викам. И од радост до небо јас ке бликам. Ако е машко, ке го викам Гуги, затоа што ке ми ги донесе сите гулабици други.